од град Скопје има еден дечко досега од преска саката да види на портирнице, што да правиме? Ајде нека влезе. Здраво, здраво дечки, како сте, шо прајде, добри сте? Кај си веди? Зашо нема снег у Скопје бе? А нема деца во каде ги извадиме да се испотат маце, да се разболат маце од снег, од топло ладно пневмонија маце да развијат се од корона се болнило ја. Е па го чистиме пред да падне бе шефе, знели да правиме се тендер 100 милиони евра за солдало, па така. Е таа солта ја земја џиткаме у вазок и устаривам пред да падне го чистиме, сегаш и затоа нема снег, многу јако испадне птен. Од кај па на тебе ти текнало твоја идеја? Не бе шефе, како ми текне мене тоа што ти тебе, ја у фонд за иновации се дефкај дечките, профи се дечките, знаеш како ми помогна, многу се интелигентни, многу иновативни се. Но ја за друго добе дечки, за вакцините, ја имам решение, ние оваа вакцина ја пробавме да ти кажам право многу јако испадна, значи све гори, све чисти, многу јако, од Митко ја земам, го знаете Митко од Каварци, тројца со 30 динара као мене, значи топке се вакцинира, знаеш како проаѓа. А иначе ако сакаш само онака да се вакцинираш лабаво, 15-20 души да вакцинираме од оваа, ме сегаш, сите по една да се напијат, топе, баш кај не ти треба тие последни фришидери едно друго, кај сакаш ја чуваш. Може ма да почнеме бе шепе, шо ви каша? Добра, ај ке разгледаме, ке видим, ај беги. Ало, портирница, не ми го пуштате во овде кој ви више да ми дојат тука, ми се шета по канцелари, ме брука тука, го гледа народ.